Ако бројот на сончеви денови во Македонија од година во година континуирано е во пораст, тогаш максималното искористување на сончевата енергија треба да биде приоритет број еден како на домаќинствата, така и на институциите. Во рок од една година, четири јавни објекти во општината инсталираа фотоволтаични панели во насока на поголеми заштеди на електрична енергија и пренамена на средствата во други корисни намени за секојдневно одржување. Трсино е првото населено место каде сончевите колектори обезбедуваат струја за училиштето и го осветлуваат центарот во црквата и игралиштето. После Трсино, кон заштеда преминуваат и гимназијата, градинката, како и општинската зграда. Со грант од Министерството за финансии поставени се фотоволтаици на овие три институции, а според најавите се очекува заштеди на струја и до 40% на досегашните сметки. Со 20 милиони денари грант, вакви фотоволтаици се обезбедени за 36 општини во државата во различни институции согласно приоритетите.